секогаш носам заштитен шлем кога возам мотоцикл е пораката што со најновата активност ја испраќа кампањата Јас внимавам, посветена на поголема безбедност во сообраќајот. Токму на оваа тема разговарам со еден од најискусните, а можеби најпознатите лица кога станува збор во светот на мотоциклизмот, господинот Ленин Јовановски. Добро ви утро и добро ни дојдовте во Македонија на аут. Добро утро, добро ве најдов. Ајде најпрво да им објасниме на гледачите зошто е важно да се носи шлем кога се вози мотоцикл. Па една од главните заштити на мотоциклистот е шлемот покрај сета онаа друга опрема која што треба мотоциклистот да носи во зависност од во какви услови вози, на кои дистанци, на какви патишта. Меѓутоа, заштитниот шлем или повеќе меѓу нас познатата наречена кацига е еден од најважните сегменти заради тоа што последиците од било каква сообраќајна незгода во голема мера многу полесно поминуваат кога мотоциклистот носи шлем отколку кога не носи. Значи, неносењето шлем дури на многу, да кажам, банални сообраќајни незгоди може да донесе до поголеми последици, повреди особено на главата, кои што може да се одразат на комплетната понатамошно човечко здравје, а и многу често причината за смртни последици е неносењето кацига. Што е важно при носењето на заштитниот шлем, покрај тоа што можеби визуелно често пати гледаме мотоциклистите дека носат заштитен шлем, не значи дека и се заштитени, заради тоа што носењето заштитен шлем не треба да биде само заштита од казни од полицијата, бидејќи нели тоа и имаме и санкции заради тоа. Постојат многу кациги кои што не ги задоволуваат оние стандарди кои што треба да бидат, затоа мора да мотоциклистите носат сертифицирана кацига која што е наменета да ја заштити главата при одредени падови. Имаме разни типови на кациги кои што во зависност од, како што спомнав и претходно, од другата опрема, на кои патишта се возат, со која брзина мотоциклистот вози. Имаме оние што се отворени кациги кои што се за возење во градски услови и оние кои што се комплетно затворени, кои што се за надвор и кои што на подолги дистанци треба да бидат дел од опремата. Исто така што е многу важно при изборот на купување на кацигата е да таа биде соодветно одбрана за по димензија, односно по големина на главата, бидејќи кацигата мора да кога ќе се избира, од кога ќе се проба, да има благ притисок на целата површина на главата, односно, што ви рекле овие мајсторски, да биде фес, да има да е добро закопчана, бидејќи многу често се случува да доколку кацигата не е соодветна на главата и доколку не е добро закопчана, да не ја врши својата улога и дека при одредени падови, удари, таа знае да излета од главата и практично исто како да не си ја носел. И кацигата си има свој рок, значи не се купува кацига еднаш за секогаш, таа со текот на времето знае да попушти, да олабави, нејзините својства на заштита се намалуваат, така да добро е да кацигата на одреден период, во зависност од тоа колку се користи, истата и се заменува со друга. Така да не е значи само формално носење на кацигата или формален избор или ставање, доколку се носи да ја има својата суштинска намена, тогаш мора да е избрана онака прописно и затоа секој мотоциклист пред да купи кацига треба да се запознае со својствата на кацигата и оние карактеристики кои што треба да ги задоволи и да познава што треба да одбере.
Моторот е ваш најдобар и најверен пријател. Ме интересира како започна приказната и љубовта околу моторот. Од кога возите мотор? Па мотор возам од помали години, да кажам, меѓутоа од оние помалите мотори што биле и така се создала таа една поголема љубов кон моторот. Иначе пред можеби 25-6 години веќе го имам малку посериозен мотор на кој што сум се качил и сум возел малку поголеми дистанции. Тоа беше Yamaha Viraggio, да потоа со текот на времето, нели како растат потребите, желбите за поголеми дистанции, така и купував мотори кои што можеа да ги задоволат тие потреби за поголема совладување на по-долги траси и територии. Така, може ли да ни кажете некои ваши авантури, некои ваши интересни настани кои што се случиле токму со вашиот мотор? Знам дека имате прошетано многу низ светот, меѓутоа кои се оние места кои што навистина треба да се видат посебно кога сте моторчи? Па точно така, јас на 2 тркала имам поминато, изгазено, да кажам, скоро цела Европа, во скоро сите европски држави. Меѓутоа, кога, бидејќи овој често прашање се поставува, кога би одвојувал некои патувања, тоа се оние кои што се на оние поголеми дистанции и како едно големо доживување е самото возење во група. Го одвојувам патувањето за Порто, Португалија, кое што траеше 15 дена и е најдолгата дистанца која што имам поминато со мотор, која што е околу 10.000 километри и нормално сите оние попатни доживувања кога возите во група представуваат особено задоволство, возбудливо и доживување. Исто така патувањата до Москва, кои што имаат, нели, бидејќи таму имаат некои други карактеристики на патувањето си, имаат, иако не е најдолгата дистанца, е нешто со посебно доживување. Првото патување за Москва беше со една екипа која што она баш вистински моторџиски го поминавме целото тоа патување, па се случуваше попатно да спиеме и на паркинзи, дури еднаш спиевме во една хладњача, така да тие се интересни доживувања кои што се незаборавни. Иначе секое патување си има своја карактеристика, секое патување си има свое доживување и е карактеристично само по себе и затоа постојано ни се случуваат и ние постојано патуваме негде за тие да ги доживееме тие нови моменти. Секој пат групата не е иста, има различни луѓе, меѓутоа добро е тоа да се почувствува она солидарност, за заедништво, она заедничко патување и во волји и во неволји, така да се си има своја драж и доживување. Ова ве прашав за да се надоврзиме на прашањето кое што можеби ќе ни одговори каква е свеста кај македонците кога станува збор за безбедноста во сообраќајот. Можеме ли да направиме споредба со европјаните и со русите кога станува збор за моторите, за заштитната опрема, за шлемовите за кои што денес зборуваме? Па морам да кажам дека во Европа па и во Русија многу поригорозни се казните, така да веројатно и оттаму произлегува големата дисциплина на возачите и моторџиите, меѓутоа и сите други учесници во сообраќајот. Вниманието на моторџиите, односно на другите учесници на моторџиите, при самото патување може таа разлика да се примети, бидејќи секој пат на патот остапуваат простор, место за да може моторџијата да помине, барем тоа е мој вака општ впечаток. Меѓутоа, еве, добро е што ова што го спомнавте на почетокот во дел од кампањата Јас внимавам, која што е од проект организиран од ОКТА и од Министерството за внатрешни работи.
се кампањи кои што во голема мера придонесуваат во безбедноста на сите учесници во сообраќајот, а во овој дел особено е обрнато внимание и на моторџиите, па добро е што имаме општествено одговорни и фирми кои што се вклучуваат во ваквите кампањи. Мислам дека овие кампањи се неминовни за да се обрне внимание на онаму каде што се слабостите во безбедноста во сообраќајот, односно онаму каде што се дефинираат ранливите групи учесници во сообраќајот, како што си мотоциклистите, бидејќи најголем дел од сообраќајните незгоди на мотоциклистите се по вина на другите учесници во сообраќајот. Значи, статистиката кажува дека не е онаа фама дека мотоциклистите од, не знам, големи брзини или непочитување на сообраќајните правила, дивење се најголема причина за сообраќајните незгоди. Не е тоа точно. Значи, најголемиот број на незгоди се случуваат во градските средини на помали брзини, особено на онаму каде што се вкрстуваат патиштата. И мојот апел најчесто кон мотоциклистите е да повеќе внимаваат исто на тугите грешки, бидејќи најчесто заради тугите грешки имаме фатални последици по однос на мотоциклистите. Знаете дека мотоциклот не е ниту по перформанси, ниту по заштита, онаков како што се другите учесници во сообраќајот. Најчесто, за жал, затоа кажувам дека овие кампањите како се потребни. Исто така потенцирам дека во делот на обуката на младите возачи треба да особено се даде акцент на учеството на моторџиите во сообраќајот, бидејќи многу често тоа е еден можеби возачки психолошки феномен за кој што стручњаците разговараат и оној кој што се истражува дека најчесто возачите на автомобили, камиони по случајната сообраќајна незгода кажуваат дека воопшто не го забележиле мотоциклистот или го забележиле непосредно пред случувањето на сообраќајната незгода. Тоа се карактеризира можеби дека погледот во ретровизор или погледот кон патот е повеќе во психологијата на возачот, дека очекува да види возило или така, или дека габаритот на моторот е помал, па е понезабележлив. Затоа и беше и моето инсистирање во дебатата кога се размислуваше во Законот за безбедност да се укине задолжителното светло и на мотоциклите и на возилата. Инсистиравме да тоа остане и понатаму во сила, бидејќи и искуствено и статистички тоа покажува дека многу повеќе е видлив возилото кога е со сабалени светла и многу полесна е проценката на неговото движење и оддалеченост, така да добро е што тој закон остане и еден од оние кои што придонесува кон безбедноста во сообраќајот. Добри се, пак ќе повторам, овие кампањи, добро е да се потикнат и другите општествено одговорни фирми и исто така во тој дел има свој придонес и Советот за безбедност на сообраќајот на патиштата, кои што кампањи според мене даваат резултати, меѓутоа јас дури често пати знам да кажам дека дури и една сообраќајка, дури и еден живот или една повреда да е помалку со она што е резултатот една кампања, ние можеме да бидеме задоволни, сме направиле нешто добро. Затоа ова не треба да прекинува и ова треба да е во еден континуитет и сите оние како на било кој начин вклучени во оваа проблематика треба на разни начини да преку вакви кампањи, преку вакви проекти подсетуваат на зголемување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот, бидејќи знаете дека учесник во сообраќајот е секој еден кој што
еден чекор од куќниот праг ќе направи надвор, веќе е дел од сообраќајот, така да многу е важно да едукацијата биде на сите полиња, значи не само на возачите, не само оние кои што се на тркала или на велосипеди или било како, и туку и на пешаците, и од најмала возраст тоа да стане една навика, односно нешто со што сите ќе се среќаваме постојано, бидејќи секој ден, секојдневно се повеќе сме присутни во сообраќајот. На било кој начин сообраќајот по својот обем и како возила и како мотори, значи секојдневно расте, така да мораме тука да обрнеме особено внимание. Така. Мене ми преостанува да ви се заблагодарам што бевте дел од утринската програма на Македонската радио телевизија. За безбедноста на сообраќајот можеме да зборуваме уште половина час, меѓутоа не чекаат вести. Ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете. Ви благодараме и вие како Македонска телевизија што сте дел од оваа кампања и што придонесовте на некој начин да го тоа пласираме и кај вашите гледачи. Благодарам. Благодарам за гостувањето. 8 часот време и за вториот блок утрински вести. Останете со нас.